Здраво, јас сум Милана Стаменков. Ученичка сум во Основното училиште „Свети Кирил и Методиј“ во Кочани и сум пето одделение. Денеска ќе ви раскажам дел од книгата „Исидора Мун оди на балет“. Автор, односно авторка на оваа прекрасна книга е Хариет Мункастер. Најпрвин да ви кажам дека главни ликови во оваа книга се Исидора Мун и Розовото зајаче. Настанот кој мене најголем впечаток ми остави беше оној кој што се случуваше пред настапот на познатата и на омилената балерина на Исидора Мун, Татјана Туту. Што се случи тогаш? Сега ќе ви раскажам. Пред почетокот на настапот на познатата балерина Татјана Туту, Розовото зајаче го снема. Исидора, вознемирена, почнала да го бара. Мајка на Исидора Мун забележала дека нешто не е во ред со Исидора Мун. По некое време, мајка ја запрашала Исидора што не е во ред со неа. Исидора ја одговорила на мајка си дека не може да го најде Розовото зајаче. Тие двете заедно го бараат, за да дознаат што се случило со Розовото зајаче, дали го нашле. Дали успеале да стигнат на време на настапот на познатата балерина Татјана Туту? Овие одговори на прашањата ќе ги добиете само доколку ја прочитате книгата „Исидора Мун оди на балет“. Ви благодарам на вниманието и довидување.